се наоѓаме во моментот на патеката, туристичката патека од природа до култура на планината Плавуш, едно од култните места за граѓаните на општина Валандова, на градот Валандова и пошироко. Задоволството денес е мое во посета на овој проект да биде министерот за локална самоуправа, господинот Милевски. Овде со нас е и директорката на Центарот за развој на југоисточниот Плански регион, во суштина преку кој што го работиме овој проект, значи самиот центар се носители, заедно во партнерство со Општина Валандова. Го носиме проектот во својата финална фаза, кој што со себе имаше низа пропратни елементи. Мислам дека граѓаните едноставно ужива и го експлоатира веќе самиот проект уште пред да биде завршен, поради големата циркулација и поради убавото време кое што го имавме оваа зима. Денеска како министер сум дојден во посета на Општина Валандово за да ги видиме проектите кои што се финансирани и кофинансирани од нашето министерство. Едниот проект тоа беше градинка која што е енергетски ефикасна градинка, е реконструирана целосно преку проект на ИПА 2, компонентата меѓугранична соработка со Грција, каде што се инвестирани 388 милијади евра, делот кој што е за Валандово и во кој што Министерството кофинансира 15% таа сума. И навистина можеме да кажеме дека средствата се адекватно потрошени во еден објект кој што значи намалувањето на емисијата на штетни гасови, но и имаме еден ефикасен енергетски објект каде што ќе произведуваат и самите електрична енергија преку електричните панели и имаме еден целосно затворен систем. Вториот проект кој што го финансираме преку Бирото за рамномерен регионален развој центарот Новој регион, тоа е оваа патека која што е направена до манастирот. Видовме дека за 8 милиони денари практично се направени низа работи, се работело домакински одговорно, направени се и проширен е патот, и електрично осветлување канделабри, и содржини урбани како видиковци, 4 видиковци, патеки за пешачење, за спортски, за клупи, за теретана, за вежбање на младите, исто така отворени теретани, а исто така и парк за најмладите. Направено е многу за тие пари и навистина јас поздравувам домакинското работење на градоначалникот. Се надевам дека сите проекти кои што ги финансира Министерството преку Бирото, средствата се потрошени на овој начин, строго наменски и направени се содржини кои што може да се најдат сите граѓани конкретно на Општина Валандово. Целта на Центарот за развој, а секако и на Советот за развој на Југоисточниот Плански регион, во кој членови се сите градоначалници од регионот, е во секоја една општина да има едно место кое што ќе биде место каде што сите граѓани од оваа општина би можеле да избегат под нели секојдневието да го посетат. Ова веќе се води како култно место во Валандово, така да заеднички со општина Валандово му го збогативме ова место, додадовме нови содржини и стана уште поинтересна за поседа и на валандовчани, меѓутоа стана едно ново место на мапата на туристичката мапа на Југоисточниот Плански регион, со тоа што ја збогатуваме нашата понуда и се надевам не само од страна на граѓаните од Валандово и Југоисточниот Плански регион, меѓутоа ќе биде посетувано и од сите граѓани на Република Северна Македонија и подалеку.